Почитувани, Народно движење за Македонија денеска во собранието поднесе предлог за разрешување на членовите на Државната изборна комисија поради нестручно и несовесно вршење на функцијата на изборите на 11 декември 2016 година. Поточно, разрешувањето го бараме поради тоа што на изборите на 11 декември лани членовите на Државната изборна комисија потврдиле незаконски неправилни листи на дури 12 политички партии, од кои 4 настапиле самостојно, а 8 партии и 3 коалиции. Предлогот за разрешување се сведува на 4 работи, и тоа: прво, во една листа на една коалиција сите кандидати се машки лица, иако според изборниот законник најмалку 40% од кандидатите мора да му припаѓаат на помалку застапениот пол, односно кандидатки жени. Второ, во двете листи на една партија на секои 3 места нема кандидат жена, иако според изборниот законник на секои 3 места најмалку едно место му припаѓа на помалку застапениот пол, односно женско лице. Трето, кај една коалиција како подносители се утврдени 2 партии и двете здруженија, иако според изборниот законник подносители на листи се политички партии или група избирачи, што значи законот не дозволува подносител да биде здружение на граѓани. Четврто, сите листи на албанските партии се поднесени на албански јазик, иако според изборниот законник подносителите на листи во изборните единици, во кои најмалку 20% од граѓаните зборуваат службен јазик различен од македонскиот. Поднесувањето на листите може да се врши на друг јазик. Овој услов е законски само во изборната единица број 6. Меѓутоа, албанските партии листите ги поднеле на албански јазик и во изборните единици 1, 2, 3, 4 и 5, каде нема најмалку 20% население, кој зборува јазик различен од македонскиот. Значи, од купно наведеното произлегува дека членовите на Државната изборна комисија немаат доволно познавање на изборниот законник во врска со процентуалната застапеност и редоследот на кандидатските листи од помалку застапениот пол. Затоа, кој може да биде подносител на кандидатската листа за употреба на јазикот и писмото при составување на листите кандидати, што упатува на нивно нестручно и несовесно вршење на функцијата. Тие што треба најдобро да го познаваат изборниот законник, а тоа се членовите на Државна изборна комисија. Сега произлегува дека токму тие не го познаваат овој закон, заради што дошло до нестручно и несовесно вршење на функцијата на изборите на 11 декември лани со потврдувањето на незаконски и неправилни кандидатски листи. Затоа го поднесуваме овој предлог за разрешување на членовите на Државната изборна комисија заради нестручно и несовесно вршење на функцијата во смисла на член 28 став 1 алинеја 3 од изборниот законник. Ви благодариме.